Придобивките, нели, веќе ги спомнав. Крајната цел е трансформација. Значи, промена на дотогашниот начин на живот. Сите што доаѓаат велат како да го отстранам симптомот. Не е симптомот проблем. Проблемот се навиките и начинот на живот. Не е тоа што е во кореспонденција со вашата душа. За вас е наменето друго, а вие одите по друго. Бенефитот е тоа и крајот е тоа. Како вие да креирате најдобра временска линија, кај што вие ќе бликате, кај што ќе сакате на сабајле да станете, кај што едвај ќе сакате да одите на работа која што ја обожавате. Значи, тоа е поентата, да нормално дека секоја патека има, нема да престанат проблемите. Ние овдека не велиме, ние бараме илузија. Меѓутоа, вие, кога ја работите работата, кога живеете со некој што неизмерно го сакате, кога одбирате, кога селектирате по вас, а не како треба, тогаш и сите проблеми што ќе се јават ќе бидат многу полесно надминливи. Отколку тамо кај што не ви е наменето и кај што трпите, трпите и веќе уште една капка и прелева чашата, уште една капка. Значи, тоа се тие разлики.